Казнет наместо награден. На возачот во итната медицинска помош во Свети Николе Јовица Радевски со 37 години стаж наредните три месеци за 5% ќе му биде намалена платата, затоа што дисциплинската комисија утврдила дека не носел заштитна опрема при транспорт на пациент со ковид. Радевски тврди дека неоправдано е казнет. Според протоколите, доколку возачкиот дел е одвоен од пациентот, како што било и во случајот, доволно е да се носи маска и да се држи растојание. Објаснува дека нема логика сам да се изложува на опасност, затоа што дома има лице со хронични болести. Неправедно во време на пандемија, значи ние повеќе времескиот период кога го поминуваме, значи по 24 сата работиме, по 12 сата работиме, двајца од колеги појдеа у карантин, значи ние повеќе времескиот период беме у здравниот дом, место да беме пофалени, не требаше да не наградат, нас не казнија. Радевски за својот проблем го известил градоначалникот, народниот правобранител, а поднел и претставка до управниот одбор на здравствениот дом. Ги повикува инспекторите да утврдат дали е вистина дека негови колеги со симптоми биле повикани на работа, поради што од вирусот заболеле три медицински сестри и една докторка. Ако одговорноста некој треба да ја сноси, треба да ја сноси директорката, пошто она дозволи за тие вработени со ковид да се вратат на работа и да ја шират. Од сето тоа ние немаме. Тврдите дека и кога ги вратиле на работа биле веќе позитивни? Да, кога беа врнати беа позитивни и направија, мислам, симптомите тие работи по тестовите и уште се водат како позитивни. Случајот е јасен и е постапено согласно законот, категорично одговори директорката на здравствениот дом Славица Паневска, која веднаш го исклучи телефонот без да ни даде можност да ја прашаме дали е вистина дека вработени со симптоми повторно биле вратени на работа. Радевски се жали дека и други негови колеги се жртви на мобинг од страна на директорката, па поради тоа организираа и неколкудневни протести пред здравствениот дом.